Спортски журнал. Значи, можеме веднаш да започнеме со разговорот, бијќи нашиот гостин има толку зад себе искуство, што кога се договаравме за гостувањето, ми рече не ми треба никаква подготовка, некои прашања јас подготвив да го запознам со прашањата, знам дека и тоа не му е потребно, бијќи долги години на Фудбалската федерација на Македонија и долги години и во фудбалскиот клуб Победа, навистина е едно големо, огромно искуство. Значи, станува збор за Хари Хаџилистевски, нашиот сограѓанин. Добар ден, добро ни дојдовте во студиото на Радио Пела. Добар ден и ви благодарам на поканата. Прво да не заборавиме, вчера беше 14 септември, а на 14 септември пред точно четвртина век, пред 25 години, 2000-та година, Победа одигра со Парма. Во историјата тоа во Скопје, во историјата тоа не се случило за прилепски клуб да одигра со така еден голем великан и со такви звезди кои го освоили и светското првенство. Меѓутоа, исто така, јас мислам дека и тој натпревар може да се памти по тоа што имаше рекорден приход од влезници плюс телевизиски права, а исто така, да додадам и нешто мое, цела Македонија навиваше наместо за репрезентација за клуб. Победа беше како репрезентација тогаш. Сите навиваа за Победа на стадионот во Скопје, може да се видат луѓе од сите места на Македонија. На што вие вака се сеќавате? Се сеќавам точно на денот кога се одигруваше надпреварот Парма. На наше големо задоволство беше извлечен клуб кој што е од светски ранг, како што рековте и вие, и беше многу интересен надпревар за цела Македонија, не само за градот. Ние направивме многу силни подготовки за да го пречекаме нашиот многу силен противник во тоа време во кој што учествуваа врвни имена фудбалски и беше многу силен клуб за да го организираме надпреварот, бидејќи во Прилеп не бевме во можност да створиме услови спрема критериумите кои што ги бараше УЕФА. Надпреварот го закажавме во Скопје. За да Начинам дека услови диктираше и телевизијата која што вршеше пренос, италијанската телевизија. Не, условите и критериумите ги кажува Само УЕФА. УЕФА ги дава и ако се исполнети критериумите може да се одигра надпреварот. Единствено стадион на кој што можеше да се одигра овој надпревар беше Скопскиот стадион. И навечер и под рефлектори. Да, и под рефлектори. Тој беше единствен стадион кој што имаше рефлектори. За да овозможиме на нашите навивачи да можат во што поголем број дојдат на стадионот во Скопје, организиравме композиција ВОЗ со, мислам, 8 или 10 вагони кои што ги пренесуваше. Многу повеќе бе. Не знам, може да бе и повеќе. Се спомнува сега Знам бројка од дека 25. Може, не се сеќавам точно. Вие преговаравте долго време и со челниците на железницата директно во Скопје. Не. Прво размислувавме со автобуси, меѓутоа бидејќи голема бројка беше која беше на гледачи заинтересирана да патува, обезбедивне композиција на ВОЗ која ги донесе навивачите во Скопје. Се сеќавам и јас патував со возот. Да. Баш ме интересираше како изгледа тоа. Во Скопје Сето беше преполно. Во Скопје беше многу интересно. На 14 што фудбалерите на Победа се наоѓа на средно водно. Сите улици беа затворени за да може автобусот со пратна на полиција да стигне до стадионот. Стадионот беше преполн, можам да кажам дека Скопскиот стадион никогаш немал толку гледачи. Во тоа време северната трибина беше многу помала од денешната, да не ме сватат погрешно слушателите.
дури беа седнати и на скалите не на местата кои што беа обележани за седење, на скалите, на влезните скали на трибините. Преку 20.000 гледачи го следеа надпреварот, беше многу интересен. Изгубивме 2:0, ми се чини, не сеќавам за... Тоа беше многу пристоен резултат. Не се сеќавам за резултатот, но беше сензација за Македонија овој надпревар. Јас се извинувам што ќе влезам вака во разговорот, со многу ви блескаат очите како ги раскажувате овие спомени. И јас дека сум од помладата генерација, и јас бев на тој надпревар, но многу ми фали едно вакво објаснување сега за овие денешни времиња за победа. Имаме и едно прашање, но сакам само вас да ви поставам прашање. Како вие сега гледате на тој надпревар од денешно време? Затоа што раскажувате со многу епитети и стилски многу го доживувате. Ние веќе имавме интернационално искуство со победа, бидејќи неколку претходно игравме со Перуџа, ако се сеќавате, па со Зета Тренчин, па со Митиланд, па не знам, Одра, Универзитетеа, ама ова беше посебен надпревар кој цел живот ќе се памти, заради тоа што цела Македонија, како што кажав, беше заинтересирана за исходот и за... Мислам дека и цените на влезниците го вреднуваат самиот квалитет на преварот. Цените на влезниците беа такви да од влезниците најмногу заработија тапкарашите, ако да бидам искрен, заради тоа што беа 500 денари одредена цена од фудбалскиот клуб Победа, а тапкарошите ги продаваја од 1500 до 2000 денари. Така да повеќе тие мислам дека заработија отколку фудбалскиот клуб Победа. Тие што беа продавници околу најблиску до стадионот се пофалија дека никогаш дотогаш немале толку промет. Точно така е, од толку голема бројка на гледачи, сигурно дека тоа се случило. Никога играла репентацијата, така призна. Да, ба тогаш точно така беше. И од сите, значи, надпревари кои што ги одигравме со победа интернационални, беше овој најголемиот, најзначајниот надпревар. И кој што се состоеше од два дела, да се разбереме. Едниот беше во Скопје, а другиот беше дел во Парма. Можам да ви кажам и за искуството во Парма. Во Парма отидовме... Тоа беше на 28 септември. Така, во Парма бевме пречекани на многу високо ниво. Како не се почувствувавме омаловажени во однос на Парма, беа многу подготвени. Тие играле со најголемите светски клубови. Со светски клубови, меѓутоа нивното однесување беше толку мислам добро гостински, домајчинско, толку не прифатија и не примија пријателски и со почит и респект према сите нас и према одговорните лица и према играчите. И имавме прилика, мислам дека тогаш за може да кажам за прв пат за клубски обезбедени услови кои што ги имаше Парма и бевне да го видиме кампот на Парма, каде Парма се подготвува, како се припрема и за нас се знаеше дека Парма е голема фудбалска веле сила во однос на победа во и како клуб и како тим и условите ние кои што ги па еве од играчите аз неколку може да ви кажам Буфон, Канаваро, Концисао, Тирам, нашиот овој Милошевиќ и така натам. Така да, меѓутоа какви услови имаа за подготовки, имаа камп со 4 или 5 помошни терени, па специјален терен за тренинг на голманите, на песок, на трева, базени, сауни, туш кабини, се обезбедено. Така да во однос на победа, она што го имаше, ние бевне
многу назад со она што... Ама пак победа не се посрамоти, бијќи таму загуби 4:0 на нејзин терен. Дома 0:2. Тие се пристојни резултати, ако се земе предвид тоа историско минато на Парма и на победа. И какви прогнози има некои од љубителите на фудбалот? Па не знам, Не е нешто со кое може да се срами. Резултатот е реален во однос на споредбата на квалитетот на играчите со кои што располага Парма и со кои што располагаше Победа. Тоа е, мислам, реален Чинам дека Парма и освои тој резултат. купот на УЕФА. Меѓутоа, задоволството наше беше што со респект и со почит се однесуваја спрема нас. Не како некој понижувачки послаб клуб или не знам што. Воопшто не почувствувавме да некој не омаловажи максимално. Што служи за пример за другите домајчини. Точно така. На Домајчини се фудбалски покажаа надпревар. во Парма на највисоко ниво. Има едно прашање, можеме сега да го поставиме од наш гледач Стефановски Сребра, вика: добар ден, поздрав до водителите и гостинот, едно прашање во врска со ФК Победа со одлуката од 2008-2009. Што се случува со таа одлука? Ви благодарам. Каква одлука? Можам да ви кажам Јас дека предпоставам одлуката на УЕФА. Да, точно за таа одлука. можам да ви кажам во целост за одлуката. Одлуката е донесена на суд во Лозана по пријави на наши мислам подржувачи на Победа, дека имало наместен надпревар Пуик и Победа и имаше сведоци кои што дадоа искази дека точно е дека Победа го наместила на надпреварот. Не сакам да ги именувам кои се сведоците. Витнес или сведок на сведоците беше Миленко Неделховски и можете да сега да разберете за што станува збор. Добро. Миленко и сега во денешно време Прилеп не го обожавам многу. Тој ги водеше, ама и наши прилепчани учествуваа во изјавите кои што му требаја на Лозана за да ја казни Победа. Значи, во Лозана донесена е одлука на судот, на спортскиот суд во Лозана, суспензија на Победа од 8 години. Тоа значеше дека од 2009 година, април месец, кога стапи во сила суспензијата, со решение од FIFA, значи заедничко решение УЕФА и ФИФА, а ФИФА го доставува решението, Фудбалска федерација, со која што раководев јас во тоа време, мораше да постапи по суспензијата и да ја суспендира Победа на 8 години. Суспензија значи во одреден рок. Значи толкувањето на поимот суспензија. Значи суспензијата значеше само престанок на работа на професионалниот клуб на Победа, додека другите категории, младите категории, младинци, кадети, пионери, да функционира се онака како што функционирала до тогаш. Победа нема право да се надпреварува до 2017 година, додека трае суспензијата април месец. Значи 2017 првенство, 2018 Победа требаше да биде на листата на прва лига како учесник во прва лига. Но што се случи? 2017 година Илчо Ѓорѓиевски како председател, заедно со комесарот за надпреварување, донесоа следната одлука. Фудбалскиот клуб Победа се дисквалификува во најнизок ранг на надправење, бидејќи суспензија и дисквалификација е едно исто. Што не може никако да се толкува дека е регуларно. Мислам имаше некоја намера за Победа да се отстрани. И Фудбалска федерација не ја испочитува суспензијата. Суспензијата е, уште еднаш ќе повторам, со рок од 8 години. Рокот завршуваше 2017,
не сакаше Фудбалска федерација да постапи. Испратени се дописи до ФИФА, до УЕФА, не реагира до ФФМ, остана победа да не може понатаму да се расправа, бидејќи беше дисквалификуван. Уште еден поздрав имаме од парагледаристот Миле Јовановски, вика поздрав до студиото. Слетав во Перуќа, тоа беше гледка невидена, Прилеп тоа го заслужува, со победа го разбивне и парагледингот. Парагледерски и најфудбалски град. Поздрав до Миле Јовановски, како една... Парагледарството и фудбалот често пати биле заедно. Па да, кога имало... Тој со Перуќа кој беше слета. Да, со Перуѓа, затоа и го поздравуваме, благодариме. До Миле. Сега продолжувам, значи се интересираше Стефановски, нашиот слушател, инаку познат фудбалски тренер е тој. Собе Стефановски, Сребре Стефановски. Значи, се работи околу поимот суспензија. Поимот суспензија и дисквалификација. Да. Мора да се расчленат тие два поими. Тие ако го употребеле дисквалификација, тогаш немало да има проблем. Ако ФИФА во решението за суспензија доставиш дека се дисквалификува клубот, тогаш нема проблем, како сега. Сега е проблемот што суспензијата е во одреден рок, точно 8 години, ништо повеќе. А дисквалификацијата е ја симнување во најнизок ранг на надпреварување. Тука е разликата. А во Фудбалска федерација го оквалификуваа како суспензија и дисквалификација дека е едно исто. Значи кој клубот е дисквалификуван, тој почнува од најнизок ранг, меѓутоа со можност да напредува. Точно е. Уште одма. Точно е. А се враќа во Австриската лига. Треба 8 години да чека. Да чека, да. Како што и чекаш. Точно така. Добро, значи прво почнавме со Парма. Се сеќававме на она убаво што беше со Парма, а претходно и со Унитатеа, нели, да се елиминира таков гигант како што е Унитатеа од Романија. Не беше секојдневие, не беше навистина реткост и не знам кој така на кој клуб од Македонија тоа му успеало. Значи Унитатеа е една екипа од големата четворка на Романија. Точно. Како на Југославија наместо Црвена звезда или Партизан да биде Динамо или Хајдук. Точно е, кога одевне на стадионот со автобусот, гледачите кои што го следеа, кладеа кордон на автобусот, покажуваја дека 5 ќе примиме гола, ама ги изненадивне со позитивен резултат. Заминавне од Универзитетот, беше интересно, одлично изненадување на радост на сите нас кои што бевне таму и за сите кои што ја сакаат победа и кои што навиваат за победа. Да, Николче Здравецки во судиското надополнување, чинам дека беше, го издржа резултатот 1:1 на првиот надпревар во Крајова, додека на реваншот беше 0-0-0-0 и пак некаде при крајот, пак Николче Здравецки 1:0 и затоа победа одеше понатаму со Парма. Победа имаше добра екипа покажа со тоа што 8 години со ред излегуваше во Европа, значи екипата од година во година 32 меча во Европа. Так, 32 меча, големо искуство е, така да не е битно кој ќе го постигне голот. Екипна тимска работа беше многу важна. Николче Здравецки беше еден од голгетерите кој што тој знаеше да ги искористи тие шанси. Сите шанси, да. И негова беше улогата со Универзитетот, како и во повеќе многу во други надпревари. Да, го спомнувавме секој поединец од екипата со своја заслуга. Еве, почнувајќи од голманот Тенев, знаеме какви топки одбрани тој во Прилеп. И во Крајова. Во Крајова. Јас се сеќавам на негова една интервенција во паралела со горната пречка беше неговата парада за да го одбрани голот.
тие колку пати се фаќаа за глава, оти не е гол. Оти не е гол, да. А овде пак од тоа што беше незадоволен од резултатот, гостинскиот тренер реагираше често пати недолично, па беше исклучен и на трибина го проследи останатиот дел од Точно, мечот. вие се сеќавате на сите моменти и јас може премногу имам, па можам и да заборавам некој да промашам. Да. Меѓутоа да го искористиме вашето присуство овде, не само да се подсетиме овде и понатаму ако нешто се сетиме на некој детал, ќе го спомниме. Меѓутоа, еве вие имате богато искуство како прв човек на Фудбалската федерација на Македонија. Исто така и како претседател прв човек на фудбалскиот клуб Победа. А сега, баш во ова време, 2025 година и претходно во овој период, многу дискусии хаџиристевски околу тоа како треба да се организира еден спортски клуб, особено спортски клуб како што е Победа, фудбалски клуб. Можеме и да се надоврзиме на ова прашање, Како да се затоа организира? Кое е вашето искуство поспоредно со сегашните искуства? Еве се Јове Велески ни беше претходно гостин. Ајде, може би има некој прашање. Повелете, Велески, во програма сте, да не имате некој прашање и своје размислување. Ние есме во емисија Спортски журнал во Радио Пела. Разговараме околу тоа како треба да се организира еден спортски фудбалски клуб, а гостин ни е поранешниот претседател на Фудбалската федерација на Македонија и на Фудбалскиот клуб Победа, Хари Хаџиристевски. Ние помислиме дека сакате да се вклучите во програма. Комплимент за вашиот гостин, еден од подобрите организатори на Фудбалската федерација на Македонија. Ве поздравувам таму, особено го поздравувам господино Хари, затоа што кога беше тој селектор направи едно скалило, кога беше председател, донесе добри селектори кои направија едно скалило погоре во организацијата на Фудбалската федерација на Македонија. За да се формира еден клуб добро, секогаш треба да се користи искуството на старите добри играчи и нивните совети. А за да се води во денешно време треба да се менаџира човек кој се разбира од менаџмент. Значи, денеска фудбалот е професија како и цел секој спорт и треба да се менаџира на врво на организацијата треба да биде менаџер. Се другото треба да биде по ПС, по професионални стандарди организиран. Толку од мене, поздрав, се слушаме, се гледаме. Ви благодарам, се најдобро, пријатно. Имаме едно прашање кое што сакам да го поставам, тоа е во врска со прашањето од колегата Игески, вика Филип Јовановски. Уште едно прашање, дали ова е неговото второ прашање, првото прашање до гостинот, кој според него изгледот од оваа ситуација денеска во Победа, што треба да се случи за да тргнеме нагоре и зошто според него прилепските компании не сакаат ни да слушнат за да помогнат во Победа, а во негово време тоа не беше случај. Тоа е првото прашање, подоцна ќе го повториме и второто прашање. Поставихте повеќе прашања, повеќе прашања околу моделот воопшто. И прашање на овој слушателот. Благодарам за комплиментите. Јове Велески, да. Благодарам. Да се надоврзам на првот Игески што го почна прашањето, односно во представувањето мое има пропусти, морам да кажам, дека почнав со ФК Варош како спонзор во ФК Варош, потоа дојдов председател на Фудбалски клуб Победа, член на управен одбор на Фудбалска федерација на Македонија 3 години и 12 години председател на Фудбалска федерација на Македонија. Во кое време
дојдовне со репрезентацијата на 46-то место на ранглистата на ФИФА со селекторот Катанец, Сречко Катанец. Покрај овие моменти сакам да напоменам дека многу значајно, кој малце го знаат нашите граѓани, учеството на Фудбалска федерација во УЕФА и учеството на Фудбалска федерација во ФИФА. Јас како председател на Фудбалска федерација во УЕФА бев на финансова комисија за распределба на средства на источноевропските земји, подпредседател на финансова комисија за распределба на финансиски средства на источноевропските земји. Председател беше председателот на Фудбалска федерација на Холандија. Во ФИФА, по предлог на Платини, бев член на дисциплинска комисија. Тоа значи дисциплински комисар кој што 7 члена во цел свет, 7 члена бевне членови на дисциплинската комисија, која што На колку време се состанувавте? Се состанувавме, Како комуницирате? еднаш месечно сигурно, а по потреба на повеќе пати, во зависност колку предмети ќе стигна за да може до ФИФА да дисциплинската комисија. Интересно беше дека како дисциплински комесар учествував на светското првенство во Јужна Африка 33 дена 2010 година како дисциплински комесар, секојдневно, секое сабајле во 8 часот имавме состанок за претходните надпревари преку денот кој што бидејќи секој ден се одигруваат надпревари, во тековниот ден се одигруваат надпреварите, ги добиваме записниците, рано утрото во 8 сатот ги носиме одлуките за дисциплински кои што треба да ги донесе дисциплинската комисија. 33 дена помина во Светското првенство е едно најголемо, највисоко ниво. Сега да се вратиме на ова што рековте за победа, како треба. Јас те слушнав во најавата приватно, вакво, такво. Нема, има, значи, Сдружение на граѓани, трговско друштво и акционерско друштво. За жал, кај нас се донесе... Не мора да има такво, можеби ќе предложите еден статус на... Некаков модел. Зборувам статус на, или модел на организација на фудбалски клуб. За жал... Кој е најдобро решение? Нема, тие се моделите со кои што може да функционира еден фудбалски клуб, но за жал кај нас се донесе закон кој што не беше прифатен мојот предлог на состанок на влада, на министрите, да професионалните клубови во прва лига да бидат акционерски друштва. Јас барав да самите изберат модел кој сака да бидат. Заради тоа што низ Европа и низ светот имаме клубови, еве да Манчестер, Реал, не знам кој да ги набројувам, има што се Баер, има кои се Сдружение на граѓани, има кои што се акционерски друштва. така да моделот го избира оној што треба да го води клубот. Ние пробавме во Прилеп со акционерско друштво во почетокот кога ние ја водев, односно кога јас бев председател, фудбалскиот клуб Победа го презедов како председател, како Сдружение на граѓани. Покасно, бидејќи никоја од фирмите не сакаше спонзорство да учествува во Победа. Тоа сигурно пред 30 година. Па 95-та година. Толку 30. Од тие причини го пререгистрирахме во трговско друштво за да можеме мојата приватна компанија Харпром тогаш и Пионир Суботица, компанијата на Ацуле, двете учествувавме со своји сопствени средства. Можеше да се јави некое
за реклама поставување, али за спонзорство не идеше во предвид да некој да дава спонзорство, дали општината, дали државата, дали фирмите од градот. Можеше фирмите од градот само да постават реклами и за тие реклами некоја символична цена на стадионот да плаќа. Тоа е надоместок. Значи, трошоците за функционирање на клубот, оние основни работи, вие ги сносевте? Се нашите две фирми, сите трошоци ние ги сносевме. Мене поентата ми беше дали овој модел е пожелен и сега да функционира? Исто, и многу сигурно дека исто може да функционира, но треба да се јават исто така компании кои се моćни тоа да го поднесат. Но сега не може со тој модел не може да учествува во прва лига. Во прва лига со закон е сега донесено да мора да биде моделот прифатен акционерско друштво. Дали ме разбирате? Мора да биде акционерско друштво. Добро, не постои начин да има некаква борба да се измени тој закон? Па може да се измени, може Министерството за спорт ако одлучи да има некоја иницијатива бар. Алтернатива да има, да бира кој модел ќе го одбери клубот. Не да мора да биде акционерско друштво. Еве видовме дека моделот на акционерски друштва не функционира во овој момент. Еве победа сегашна да ја земе оваа победа е друг субјект кој што е наново регистриран. Ова не е истата победа, она што е зборувана со Парма. Претходно што е зборувавме, таа победа заврши, значи, до 2017 година суспензијата и не ја приклучија и стои на мирување се уште. Регистрирана е уште статусот на таа победа не се знае. А таа победа нема учествувано во надпревари во првенство од 2010 година, значи 15 години не учествува. Точно, 2010 година има прекинато. И тој тогаш што го заврши првенството. И во меѓувреме е регистрирана ова новата победа со почетно име Викторија, па после победа јуниор, па после друштво за физичка и не знам каква култура победа, па скратија на ФК победа. И многу е симптоматично што го носи истиот амблем на ФК победа прилеп и ФК победа. Не може да го има истиот амблем и не може да го има истото име. А сега, за жал, ние сметаме дека ова е истата продолжеток на старата победа. Добро, Прилепчани така си ја чувствуваат, веќе не постои друга победа. Не постои друга, што учествува. Ама треба да се на некој начин и оправдано е. Треба да се направат напори таа победа да се врати заради тоа што таа победа има удел во старата и новата победа, двата различни субјекти, едното трговско друштво, другото е акционерско друштво. Ова е акционерско друштво. Правно гледано така е, меѓутоа бидејќи учествува само една победа во борба за бодови и Прилепчани ја навиваат за таа победа. Трговското друштво ФК Победа Прилеп има учествувано во градбата на стадионот со сопствени средства. Средства на УЕФА обезбедени од преку фудбалска федерација и сопствени средства и дел кој што требаше општина Прилеп да го заврши, односно градот. А тоа беше за општина Прилеп. Требаше осветлувањето, расветата, значи, трансформаторот и теренот. Сега, кога сме кај теренот, има уште едно прашање до вас, вика, дали стадионот со некое мало реновирање, од налик на тоа во Битола може да добие лиценца за некоја УЕФА категорија, и бидејќи во вашето време, зборува гледачот, беше малата трибина изградена, дали може со реновирање сега да се приспособи според моменталните УЕФА барања за лиценца? Многу се јасни критериумите и барањата на УЕФА за да се добие лиценцата, за да може да се организираат такви надпревари. Сметам дека може да се направи, заради тоа што треба да се вложат дополнителни средства. Еве да почнеме од најосновното. Столчина нема на стадионот. Прва лига не може да се надпреварува клуб кој што нема на стадионот столчина. Столчината се искорна 64 или 74 илјади столчина, ние ги купивме.
Јас и Јацуле ги купивме столчината. 74.000. Се искорна, не знам кај, каде... 74.000 седишта имавте земено? Столчина имав, не е 74. Многу се тие? Многу се, не. Грешка направив. 17.000 да не бе. 74.000 марки коштае столчината, јас ги кажав во бројка на парите кои беа. 3.500 беа на малата трибина, на ова сега новата што е, покријаната, и на големата трибина околу 6.000 столчина, значи 9.500 столчина беа, 75.000... Десетина да заокружиме. 10.000 да речеме, дека 75.000 марки коштае тогаш. Тука ги... Уште беа во марки? Во марки беа уште, да. Бевме ослободени од царина, знам, тоа успевме да го направиме, едно олеснување од што ни даде држава. Стадионот може да се опреми, ама мислам дека се уште собственоста не е регулирана како што треба. Кој треба да го направи? Сека сите го нарекуваат градски стадион, го одстелче. Дали тоа значи дека е од градот? Ако е градски, треба градот да го прави. А ако не е градски? Ако не е градски, нека го доделат. Да се каже чие? Чие. Соблекувалните во договорот кој го имаме подпишано 2001 година, кога ја градевме новата трибина, кога почна да се гради новата трибина, соблекувалните и продавниците кои што се, значи комерцијалниот дел према улицата, кој што треба да припадни на Победа. Спортскиот дел, трибината и теренот и осветлувањето треба да биде на градот. Имаме уште едно прашање до вас, директно прашање од Дарко, вика дали вашиот гостин во студиото сега би се нафатил повторно да ја води Победа? Па не можам сега да ја водам Победа, заради тоа што акционерско друштво е, акциите ги купија за мене непознати личности, собственици се, а бараат помош од градот. Не ми е јасно како може, купуваат на берза акции, стануваат собственици, а не сакаат да вложат средства за да створат услови за да може да функционира клубот, односно да обезбедат квалитетни фудбалери како што треба да биде, за да можеме да се надпреваруваме во повисок ранг на надпреварување, а потоа да бараме од градот да го доопреми стадионот. И колкава би била цената? Тогаш мислам дека и фудбалска федерација би помогнала, и би побарале средства, и од УЕФА би побарале средства, и сигурно дека ќе добија. И колкава е таа фамозна сума на тие акции за да бидеш акционер во еден клуб како Победа? Па вака да ви кажам. Во однос на акциите направена е голема далавера. ако смеам така да кажам. Акциите ги имаја 5 фирми во градов. Ќе почнеме Кофи Ангел, Пивара, по 20% кажувам. Кофи Ангел, Пивара, градот 20%, Кабелнет и Ѓорче Танасовски со фирмата негова Сонце или не знам која е таму. Важно, Ѓорче Танасовски. Сите овие 5 фирми обезбедуваја средства за да функционира клубот. На месечно ниво одржуваја 4 пати состаноци, значи секоја недела се состануваја, и која фирма редоследно обезбедува средства за исплата на фудбалерите, трошоците кои што се случуваат, транспорт, храна, кири, сместување и така натаму на фудбалерите. Знаете дека огромни трошоци се за еден клуб. И од овие компании произлегуваат и претседателите на клубот. Да, од тие Ирина Екимовска беше, Горан Хаџиристиски. Тие избираат. Се менуваат претседателите, немаше проблем никако, имаше големо разбирање. Значи, еднаш во месецот обезбедува Пивара,
другиот месец го обезбедува Кофи Ангел, третиот месец го обезбедува Кабелнет, четвртиот месец го обезбедува Општината, петтиот месец го обезбедува Џорџ Атанасовски, така во круг Север. Дали може би овој И модел сега- е и сега- најоптимален за функционирање на Победа? Супер беше моделот, ама настанаа некои моменти кои што ги одвратија од акционериве му дадоа да раководат на личности кои што биле поранешни спортисти. Ова пред малку што кажа слушателот дека треба менаџер за да води клубот, да го води клубот, акционерите и тим се ствара за обезбедување на услови за работа на тимот. Кај нас се мисли ако играл фудбал дека може да биде и председател на клуб, може да биде и селектор, а за да биде тренер треба да положи за лиценци тренерски, да добија сертификати, а за председател би требало да биде школован. Не може со осмо деление или со како Илчо кој беше со средно поштанско ноќно по политичка линија поставен за председател на фудбалска федерација и што очекувате вие од резултатите понатаму, не знам. А јас се сеќавам кога станува збор за градскиот стадион, дека вие потпишувавте договори за користење со тој што го уредуваше стадионот, односно што беше раководител на работната организација градски стадион, Круме Белазелковски. Точно така беше во времето. И се беше наведено таму за секој месец. Точно колку така, се користи на доместок и имаше план, Круме многу добро водеше таа организација за одржување на стадионот. Имаше план колку тренинзи може првиот тим да има на тој терен, за да не се оштети теренот, колку утакмици може да се одиграат, дали женскиот тим, дали младите категории. Сето беше со програма направено, план направен од кој никако не се отстапуваше. И затоа беше многу добар теренот. И одржувањето беше на највисоко ниво. Сите кога гостуваа во Прилеп знаеа дека ќе имаат убав терен. Ќе имаат одличен терен. Одличен терен, точно така беше. Круме беше последниот кој што се грижеше за терените и градеше терени. Искрено треба да кажеме дека Круме се грижеше само за тој дел каде што е задолжен и неговата работна организација. Точно така. Меѓутоа, за разлика од други времења, каде што за еден човек се бара да биде насекаде и да теренот да го одржува и да го чисти, да ги чисти трибините и да ги пери алиштата и да биде, што се вика, домајчин економ, тоа не е исто. Се префрливме на теренот, не дозавршивме со акциите. Ако сакате да довршам, за да ви кажам, стана некои недоразбирања помеѓу акционериве и решија повеќе да не учествуваат со акциите и акциите ги дадоа на луѓе кои што ќе работат да бидат вработени и да ги имаат акциите за да имаат да формираат раководство, да организација да постават и да функционира клубот. А тие немаа право да ги продаваат бидејќи ги добија бесплатно, ги добија на нотар, тие ги продадоа на берза, остварија лични интереси. Извинете, режисерски, дали беше наведено некаде дека не смеат да ги продават акциите? Па не беше, тоа, мислите, тоа беше договор меѓу нив, немаше некој пишан документ дека не смеат да ги продаваат. Мислам, јасно беше зошто се даваат. Еве, јас ќе ви кажам дека економот беше мој близок, вработен кај мене, му треба уште 2 години за да исполни стаж за пензија и го вработив економ во Победа и 30% од акциите, 30% акции му дадов за да не го избркаат од работа. Тој ги продаде акциите за 6.500 евра, така
Ама видите, Така слушна. ако тој не прима плата, тогаш Прима и единствена плата, шанса му има е место за одржување на теренот и за влезници собирање и за себеше на награде. ама во тоа време. Не, ова време сега и заврши приказката сега со продавање на акциите. Значи, пак се навеќаме на ова анкетно прашање што е кој модел е најиделен за ова време за еден спортски клуб? Еве тука како пример го Тоа- даваме и фудбалскиот клуб Победа. Тоа е сигурно некој клуб каде што нема Например- да има лични интереси. Ами, не. Ни пример, дали е подобро еден доминантен собственик на акциите, а другите околу него собрани, или пак вака како што беше 5 мина равноправни или 10 по 10%? Што мислите вие? Мислам дека најдобро е еден доминантен собственик да биде. Еве сега пример ќе ви го дадам клубот Шкендија. Еколог го води. Знаеме еколог, собственикот на еколог дека располага со огромен имот, огромни средства. Тој не бара од општината, не бара од градот, сам вложува средства, сам инвестира, затоа има и успех клубот. Па добро, 5 милиони евра ми се чини само што влегува во групната фаза. Да, точно така е, 5,5 милиона. Сега ќе одиграат најмалку 6 надпревари, тоа е... Мислам околу 8-9 милиони ќе обезбедат во година. Ете тоа е правилниот начин како треба да се создаде клуб и како треба да се направи инфраструктура. Да ја земиме како пример. Да, како пример, точно. Не треба повеќе ништо. Еден влез во... Но Шкендија издржа само да вложува, да инвестира во клубот, минимално да зема или да не зема, не знам како му беше сега историјава, меѓутоа издржа десетина и повеќе години. Сигурно. Тоа треба да се издржи. Ама Шкендија врвеше низ разни периоди, различни собственици. Сега од кога дојде еколог почна да се стабилизира. Во Струга Тримлум ми се чини фирмата Струга, сега скратено Струга само е исто е еден собственик кој што го води клубот. Овие Сакам да кажам дека и еколог не е од вчера во Шкендија, туку повеќе од 10 години сигурно. Не. Еколог во Шкендија беше како спонзор. Како спонзор почна. Не како акционер или како дел од клубот, спонзор. Плаќан дека на оваа утакмица еколог ќе носите дрес 20.000 евра на клубот ќе му исплатиме, пишете на дресот еколог. Така е спонзорството или реклами на стадионот еколог. И за тоа се плаќа. Дали е возможен, да речеме, ваков модел, да има многу предпријатија, големи и средни, да речеме, овие што знаеме дека се добростоечки, да се здружат, едно 20, 30, 40, 50 можеби, така некој предлага, и таков модел, за да бидат во клубот, финансиери. Или пак, на секоја сметка, да речеме, од водовод или од комуналец, да има по 1 евро додадено, ама тоа треба да им се каже на народот и тоа да го прифати. Тоа треба да биде доброволно, мислам. Јас ми се чуди дека на времето така и функционирала Победа, порано. Барем според зборување на постари луѓе, дека му се земало 2% од платата на секој вработен, прилепченец и така функционирала некогаш на времето. Не, тоа беше само допринос. Само допринос за изградба на спортски објекти, за одржување на Победа имаше друга политика во времето, имаше друга политика. Зборуваме за социјализмот. Учествуваше сегашна Стопанска банка или тогаш Пелагониска, како беше Стопанска мислам, че се мислам Пелагониска така беше. Може би Пелагониска, Тутунски. Кој беа во управата? Од Тутунски комбинат. Пелагонија турист директорот, Микрон директорот, Пролетер директорот, од банката го кажав не директор, од пивара директор. Се тоа реномирани компании. Сите добростоечки компании,
добри финансиски подковани и сите имаја редослед кој ќе биде кога ќе биде председател, еден ќе биде председател и се менуваја на секоја година го менуваја. Заборавив Зигприлеп да го споменам, и Рочески беше исто генералниот директор мој, јас работев во Зигприлеп. И тие компаниите обезбедуваја средствата, платата, теренот го правеше Зигприлеп, го правеше. Значи автоматски секој месец како ги менуваја директорите, тие ја знае и финансиската ситуација во клубот. Не ги менуваја. Во управниот одбор беа сите овие фирми кои што ги направив. И сите тие фирми секој месец се знаеше која фирма треба да обезбеди средства за опстанување на клубот, да работи на клубот. Како со акционери, го кажа преска пример, малце помодерно, ама сега тогаш беше по наредба. Хочу се да не заборавам нешто, мислам дека е многу значајно што се зборува низ народов. Ајде. Дека постои голема недоверба од оние што даваат пари, потенцијални финансиери, компании или гајџани преку сметки, вака како што велиме, кон оние што треба да ги трошат. Голема недоверба, од каде таа недоверба, зошто таа недоверба и како може да се надмине таа недоверба. Биејќи мислат дека што влезат пари кај некои луѓе во спортскиве клубови, тие нема да ги потрошат за спортската намена, туку за лични интереси. Таква недоверба има меѓу народот. Морам да ја кажам. Еве, јас имам своја компанија, не му ги давам на никого парите да работи со моите пари. Јас одобрувам инвестиција. Значи ете таа недоверба. Инвестиција, а имам тим кој што таа инвестиција треба да ја спроведи. Сакате да кажете дека ако би финансирале вие во Победа, очекувате бенефит? Јас не бенефит, ако ништо друго барем да си ги оствари средствата кои што се за екзистенција. Така е. Средствата за екзистенција, не мора да не се трошат пари. Не може да му на спортски клуб да му даеш средства да води некој, да не бидам вулгарен, неписмен и да гледа за себе си, да си ги троши парите наместо за клубот, за своји лични потреби, не знам какви. Еве, ние од клубов Победа предложија да има увид секој што ги дава парите во клубот, да има увид каде тие се трошат. Например, извештај секој први во месецот. За да се има професионален менеджмент треба да се направи. Образован, кој што ги познава сите овие работи, кој што знае како треба да функционира една организација, било која, па и организација, и спортски клуб, и фирма, и сето тоа, и секој си има своји обврски задачи кои треба да ги исполни. Не може фудбалер кој играл досега со 8 одделение да стане председател на клубот и да го води клубот и да му даеш милиони да раководи со нив. Повеќе не може што да кажувам. Значи ова може и да се прошири и понатаму како дискусија во Да, може да дискутираме колку сакаме. Анкетата е. Јас примерот ќе ти го кажам. Како ние во Победа функциониравме. Јас никогаш не сум му давал на фудбалерите од джеп пари. Никогаш. Секогаш сум ги внесувал в каса, сум добивал каса преми, колку пари, јас сите сметки ги чувам од Победа. Внесувам в каса. Значи ова зборуваме за 90-тите години? 95-та, 96-та, 97-та до 2001 година, 2002 председател веќе на фудбалска федерација. Кога бевте со Ацуле, подоцна дојде Стојковски. Ацуле правеше грешки од джеп. Мачовски беше да не бидат евидентирани парите, тоа е за мене незамисливо. Да, но извините, но секогаш Ацуле бил принципиелен и навремено ги словил условите, сам ги исплегал. Ацуле живееше за фудбалот и Ацуле ги сакаше фудбалерите повеќе од себе си. Така. За тоа збор нема. Зато така и заврши, дојде до момент да нема пари цигари да си купи. Милиони потроши. Да ви кажам, да не кажувам ни за себе си, заедно двајцата, милиони потроши.
за фудбалерите. Еве ќе ви кажам еден пример, ќе ви кажам. Главески од Пелистер раскинуваат и излегува во скок весникот дека Пелистер се откажува од Главески. Ацуле пишува наредниот ден во изјава во скок. Отворени се вратите на победа за Главески. И Главески иди на состанок. Јас присуствувам на тој состанок. И вели вака. Председател јас, Ацуле тука, и вели вака. Председателе, јас сакам да дојдам во победа, веќе поминуваат годините, ама можам да помогам. Играше во Главески во победа, па се врати во Пелистер, ова повторното враќање кога беше. И вели, достами се 2.500 евра за подпишување или марки, не е битно марки. 2.500 марки за подпишување на договорот. И Ацуле стана од столица и ти си будала, му вели, како може Лифното да зема 10.000, Ванчо Мицевски да зема 10.000, не знам другиот битолчанец за десниот век, ако се сеќаваш, Зоран Капинковски и 10.000, ти да земаш 2.500. Пиши Пете, му вели 10.000, а тој бара 2.500. Сега ти кажам, како ги сакаше фудбалерите, колку многу ги сакаше, за нив живееше, за фудбалот живееше. Многу од нашите гледачи пишуваат додека разговараме, искрено морам да го споделам со вас. Поздрав до Хари да си дојде во победа. Така пишуваат нашите слушатели гледачи. Имаше Филип и прашањето, гостинот го одговори околу стадионот. Да продолжиме со разговорот, да финишираме. Мислам дека оваа тема можеме да ја зборуваме. Може цел ден. Добрата страна која гледаме во минатото, вие каде што одевте, назначени надпревари, носевте со вас и навивачи и луѓе од градот, од организацијата, дури и градоначалници. Не само со авиони, со не само во Македонија, автобус. и на сите интернационални надпревари за навивачите имав необезбедено превоз. Да, зборувам за тие надпревари во рамките на За УЕФА. Македонија по 5 автобуси, на секој надпревар по 5 автобуси. А тоа не е мала работа, не само превоз, туку и премночевање, храна, влез, и пијалоци. се. Имаме едно прашање овде интересно, мислам дека треба да го споделиме. Наш слушател вика дали може вашиот гостин да каже збор-два за дуелот во Германија со Хамбург. За кое? За надпреварот победа Хамбург. Јас не можам да кажам заради тоа што не учествував и не бев присутен на тој надпревар, веќе бев председател на федерација и немав повеќе ингеренции во фудбалскиот клуб Победа и не ми беше ни дозволено. Сите клубови беа исти за мене во тој момент. Иако Победа во срцето ми беше. Јас реков дека сите ќе ги сакам како Победа што ја сакам. Не можам да одговорам и не знам што се случи во Хамбург, верувајте. Добро, и тоа прашање го постави. Беше 4:1, само јас се сеќам на. Да, но победа го отвори резултатот 0:1 и како се вика во модерно време се сврти на треварот. Значи после 2002 година јас со Победа сум имал контакти на ниво на состаноци како со сите клубови кога сум ги одржувал состаноците, па сум сакал да победувам, а никако не сум како да кажам, не сум го форсирал Победа, не сакајќи да бидам како еден од претходните председатели кој што го форсираше својот клуб. Јас сакав сите клубови подеднакво да бидат мои клубови. Има уште многу Кажистовски по 2012 година и понатаму сте некако врзан со фудбалот, дали следите надпревари, дали овде сте били на градскиот стадион? На градскиот стадион во Прилеп бев на пријателски надпревар
Вардар победа. Пред 2 години ми се чини веќе, или втора година е ова. Вардар кога гостуваше овде во едно жешко време, во 5 часот се играше на преварот и морам да кажам дека бев поканет од Вардар. Ми се јавија нови газди на Вардар имало, ми се јавија дека сакаат да се запознаат со мене и дали ќе дојдам на стадион. И кога влегов во канцелариите горе, председателот на Победа веле, председателе, кажи си, не сум поканет од вас, ама од Вардар сум поканет да присуствам. Малце шала. А што се однесува до репрезентативните надпревари, немам пропуштено да не бидам на градски стадион во Скопје на секој репрезентативен надпревар на Македонија. Освен ако не сум некаде во странство. Значи, последниот со Лихтенштейн не го гледав, заради тоа што бев на одмор, и добив поканите, но не можев да најавив дека нема да присуствувам, заради тоа што користев годишен одмор. А инаку, сите надпревари на репрезентација, дали било ладно, дали жешко било, дали не знам што, сите ги следам. И бев поканет на собранието на Фудбалска федерација на Македонија, изборното собрание на новиот председател Маса Ромерагич, бев поканет, јас, Ламбе и другите председатели, јас и Ламбе присуствувавме и ми беше посебно задоволство што сум поканет на собранието, за да се сретнам со поранешните делегати, сите се веќе останати таму. Победа имаше во план, знам, слушнав, да поканува на секој надпревар некој значаен човек од фудбалот, од минатото, па ако тоа почне тој, значи, тој навик, тоа поканување на такви луѓе, можеби ќе се видиме таму на ЗБГ на стадионот Гоце Делчев. Бије еве туку што почна сезоната нова. Па, јас колку што сум информиран, Победа почна со млади фудбалери, немам поедено да видам сега, со млади фудбалери, овие поискусните кои што веа, кој во Брегалница, кој во, не знам, Тиквеш. Повеќе се надвор се отколку тук. Не знам кој му е планот, програмата за поратамошна работа на фудбалскиот клуб Победа. Обстанок, напредок во прва лига, а за да функционираш, да работиш само за да обстаниш, ништо не си направил. Ако не се трудиш да направиш нешто повеќе, не, крајната цел на Победа сигурно е прва лига. Бијќи Победа како за прва лига име запишано два пати меѓу носителите на титули, еднаш на носителот трофеј за купот, не би смело да има друга цел освен да биде во највисокиот ранг. Јас така очекувам понатаму. Сега, што е тешка ситуацијата во Победа, тешка е, затоа и цело време зборуваме повеќе еве од еден час. Не треба да биде тешка, веќе обезбедени се сопственици, ги купиле акциите. Сопствениците треба да се заложат сега, да дадат програма. По која програма треба да функционира клубот, да обезбедат средства. Извините, за кои сопственици вие зборувате? Реков субвенција, акциите. Не, сопственици, за кои сопственици? Па тие што ги купиле акциите. Тие се сопственици. Па не знам. Имаше ли сопственици? Ба некои од Америка, од Скопје, од тие се откажа. Ама ако се откажале, кај се акциите? Акциите како се откажале? Привремено, јас колку што разбрав, имаше и пресконференција, нели Николче. Не може да се откаже, ги купуваат акциите и стануваат сопственици. Ги купуваат мнозинството пакет на акции и стануваат сопственици и нема што да бараат помош од други. Нити јас ќе му дадам помош, нити општината ќе му даде помош. И слушам дека донесле одлука на Совет $1.000.000 дека ќе му даде помош. На кого ќе му даде помош? На акционерско друштво? Оти не му дава
на кабелна, то ти не му дава на витаминка, оти не му дава на сите секционерски друштва. Не, тие пари колку што јас последна информација не беа се уште префрлени на клубот, а само беше изгласена одлука. На клубот може да префрли некој здружение на граѓани, а на акционерско друштво зашто да префрли? Во секој случај не е лесна, комплицирана ситуација во победа и околу победа. Не е комплицирана. Тие кои што ги купија акциите на берза да дојдат и да кажат во прилеп, да кажат пред сите, пред вас новинарите, да кажат дека кој му е планот за понатамошна работа на фудбалскиот клуб Победа. Тие, за жал, Зошто му беа акциите ако не нема во јавноста досега зошто му како што беа акциите да ги очекував. купат ако немаат средства да го водат клубот? Јасни се вашиве прашања, кај истински. Понатаму ќе следиме овие што привремено рекоа дека се начело на клубот, да видиме тие, јас мислам дека даваат максимум од себе, меѓутоа колку можат, Имаше како можат. едно твое прашање со многу фирми таму што може да се вклучи. Има Да. неколку фирми во градов што може 5-6 фирми се кои што може да се активираат ако сакаат, оти сите се на некој начин Ама разочарани од раководењето со Победа. со додавка дека недовербата е присутна. Присутна е голема И недоверба. овие сега сакаат да понудат модел каде што ќе вратат таа доверба на начин што ќе даваат извештај, еве за ова потрошивме, зона потрошивме, или директно како и да се организира, мора да обезбедат тим кој што ќе води Победа. Тим кој што се разбира од менаџерство, кој што знае што треба да направи. онаков како што очекува оној што дава пари. Исто како што е организирана пивара, исто така треба да биде организирана и Победа. Исто како што е витаминка, исто така треба да биде организирана и Победа. Исто како кабелнет што е организирано И што обстојува. и обстојува, како? Нема, мора да се има тим за работа. Многу брзо ми помина времево, скоро и да не верува човек. Еве, повеќе од 1 час зборуваме, а и се јавуваат и нашите на наше задоволство. Па да, имаме огромна гледаност, сите ве поздравуваат, пораката е едно од нашите слушатели. Оно што јас го читам е Хари, дојди сите, чекаме, сакаме да си во Победа, тоа е единствената порака, јас морам да ја споделам со вас, пораката од гледачите, ги слушнавме вашите размислувања и така е, да. И недовербата и се оно што треба да се направи околу стадионот и околу Победа е така, и ако треба Победа да обстани, мора да се најде таа формула што вие ја кажувате за обстојување. Затоа што големите фудбалски клубови и големите фирми секогаш обстојуваат на таков начин. Благодарам на гледачите за мислењето кое што го имаат за мене и барањето до мене. Меѓутоа, моето размислување, морам да го кажам, јас во фудбал го достигнав плафонот. Почнувајќи од како спонзор во Варош, како што напомена во почетокот на разговорот, до ФИФА и УЕФА, до најголемите назначаните комисии во ФИФА и во УЕФА, светот го поминав сите континенти со организација на ФИФА, на конгреси, сите стадиони ги имам посетено во светот. Затоа не случајно ве викнавме за гости. На фудбалски настани, на Лига на шампиони, на светско првенство, на сите светски првенства и сега верувајте, после сето тоа достигнување, кое што е на моje големо задоволство што сум успел да го направам, да се вратам од почетокот кај што сум почнал. Јас можам да дадам свој допринос, да се формира менеджмент, од искуството мое да учествувам, да помагам во работата. А да почнам одново јас да се ангажирам, мислам дека не ќе можам. Во секој случај, од срце ви благодарам за гостувањето, меѓутоа, јас, еве и на Николче ќе му предложам наскоро пак да ве викнеме, бидејќи малку ни е 1 час за разговор. И ќе имаме толкова пълни теми. Да ги разглобуваме сите моменти. Треба скопска реконструкција на сите моменти. Да, ако сите моменти ги разглобиме, ни треба една недела. Но сигурно ќе се јави некој повод. Да.
Ви благодарам за поканата. Пријатно ми беше во разговорот со вас. Поздрав до слушателите ваши. Благодарам нив за убавите пораки до мене и ве поздравувам сите и живи и здрави да се гледаме. Да се видиме само заедно за убаво. Сега мала пауза, една музичка numera и влегува уште еден гостин, веќе ни се најави од областта на спортот, се разбира. Спортски журнал на Радио Пелар. Спортски журнал. По-добро